струмичани и годинава останаа верни на традицијата. На постно трпеза, поставена во близина на Центарот за култура Антон Панов, се делеше постно гравче. И во убаво спакувани порции граѓаните можеа да се послужат и да се понесат дома. На овој ден, прв по прочка, се одбележува чист понеделник, ден со кој започнуваат и великденските пости. Белиот граф го благословија свештеници на Струмичката епархија во присуство на голем број граѓани, како и градоначалникот на Струмица Костадин Костадинов. После неверојатните карневалски денови, практично заокружуваме еден процес. Имавме предавање на клучот кој што беше извонреден настан, го имавме големиот струмички маскенбал, кој што беше предходница на интернационалната поворка, каде што избравме принц и принцеза, масовна посетеност, многу добра забава, прекрасни креативни маски од страна на струмичани. Го имавме и големиот струмички карневал, детскиот карневал. Навистина сум презадоволен затоа што струмичани и струмичанки се покажаа како вистински домакини. Навистина ги отворивме портите за сите, имавме досега најпосетен карневал од кога било, а за тоа следошто беше и блокираните улици низ градот, што во еден момент знае да создаде нервоза кај секој од нас, но заарно да е, што викаме струмичани, белка се вете тај. Оти сите имаме придобивки, а најмногу има Струмица придобивка од големата и масовна посетеност. И еве сме денес на Белото гравче, со што го одбележуваме и најголемиот пост кај христијаните, Великденскиот пост. Овде посакувам да сите оние кои што го негуваат постот и кои што постат, да им посакам да им помине што е можно полесно и да упатам неколку пораки, оти навистина се наоѓаме во поприлично динамично и време на големи предизвици. Фактот дека имаме двојни избори само по себе значи предизвик, а фактот дека и изборите и двојните избори се случуваат во најголемиот христијански пост треба да ни даде до знаење дека мора да внимаваме. Оти постот сам по себе не е физичко постење на организмот, туку покрај тоа мораме да и духовно постиме и постиме и со мислите. Барем во овие денови да има што е можно помалку омраза, клеветење, негативни кампањи, вести, оти тоа најмалку ни е потребно на сите. Немаат никаков бенефит граѓаните од препокувањето помеѓу партиите, туку да имаме една достоинствена кампања, барем во Струмица она за што повикуваме, да се почитуваме едни со други, а се знае, програмски, нашите копија нека се преклопуваат и таму е местото и фронтот за борба. Господ нека не чува сите, нека ни дари здравје, Господ нека ни чува и благословува Струмица. Од денес до среда се деновите познати како тримери, кога верниците гладувале се до среда, кога во својот дом приредуваат постна гозба. Најчесто тоа било во домот каде што има млада невеста. Првата сабота по прочка е Тодорова сабота, а саботата пред Великден е Лазарова сабота. А празникот Благовештение секогаш се празнува на 7 април.